Рамномерен развој, децентрализација во водење на културните политики во државата, се суштинските определби во креирање на новата национална стратегија за култура за наредните 5 години, односно до 2022 година. Со овој документ ќе се продолжи процесот на децентрализација, што значи дека сите културни институции ќе преминат на локално ниво. Од Министерството за култура велат дека на овој начин не постои опасност од нивно затворање. Поголем дел од институциите да преминат на локално ниво, односно да представуваат обврска на локалните власти за она основно финансирање, значи на плати и материјални трошоци. Локалните институции повторно би можеле и треба да конкурираат за средства, програмски и било какви други, пред Министерството за култура, но стратегијата смета дека локалните власти мора да превземат одредени обврски во однос на развој на културата во нивната општина. Тоа може да го направат првенствено преку работата на локалните институции. Националната стратегија е развоен документ, што се уште е во драфт верзија. Нејзина единствена цел е да ги даде основните нишки како во овие 4 години ќе се развива културата. И врз тој документ, ресорното министерство ќе ги темели и своите повици. А сега сакаме ние преку граѓанскиот сектор да ги вклучиме сите чинители во носењето на одлуките, всушност и тоа е и целта на овие јавни дебати, да отвориме еден широк холистички пристап во донесувањето на таквите документи и не само да одлучуваат, значи луѓето кои што нели се од Министерството за култура заедно со советот нели на министерот кој што нели е формиран од негова страна, туку да се вклучат и сите чинители заедно, нели, да го формираме овој документ и да се темели на еден обшт консензус на културните работници. Во рамки на проектот е предвидено да се одржат уште 6 јавни дебати, со кои ќе бидат опфатени сите уметници во 8-те плански региони.